Започнува доградбата на детската градинка Весели цветови во Делчево. Општината го потпиша договорот за доградба со фирмата Деконком од Скопје, а финансиските средства се обезбедени преку проектот за подобрување на општинските услуги, финансиран со заем од Светска банка. Денес со фирмата изведувач Деконком го потпишуваме договорот за доградба на градинката и се надеваме дека ќе ставиме крај на овој проект кој што се провлекува веќе подолго време. Знаете, градинката е еден од посуштествените проблеми за општина Делчево. Така да, остануваме на тоа дека времето кое што е пред нас, за неколку месеци, овој проект ќе биде затворен на општо задоволство на сите наши сограѓани. Во рамки на проектот за доградба на Весели цветови ќе бидат изградени нови четири училници со тоалет, изградба на ходници помеѓу училниците, како и изградба на помошни простории. Воедно доградбата ќе вклучува и нова фасада со термоизолациски карактеристики, како и инсталација на подно греење во новите училници. Согледувајќи ја ситуацијата на терен, во која фаза се наоѓа сега градинката, ние се надеваме дека до Нова година, здравје Боже, ќе биде готова од Нова година, Делчево да има нова градинка за децата да имаат каде да престојуваат. Четири простории се нови унутра, комплетно реновирани, значи со енергетска согласност по најнови стандарди и системи опремени. Сумата за доградба на детската градинка изнесува 17 милиони и 600 илјади денари, а досега во рамки на овој проект се инвестирани околу 2,7 милиони денари средства од буџетот на општината. Сумата предвидена за изградба на оваа градинка, еве, до сега имаме потрошено 2,7 милиони денари средства од буџетот на општина Делчево, а сега станува збор за околу 17 милиони 600 илјади денари, средства кои што општина Делчево ги добива преку кредитно задолжување од Светска банка. Како што истакна градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански, со реализацијата на овој проект ќе се реши еден горлив проблем за граѓаните од општината, бидејќи капацитетот на градинката ќе се зголеми драстично за уште стотина дечиња.